повторна категорија со 20 шампиони на Македонија. Александар, остани на сцена. Го повикам Зоки да дојде. Само замените ги местата. Дојдете на средина. Поблиску. Поблиску еден до друг, не до нас. Океј. Видете чекор назад. Одиме. Двојна бицепс поза. Благодарам. Латисимус поза. Благодарам. Гради и бицепс страна по избор. Благодарам. Завртете со гръб. Двојна бицепс поза. Благодарам. Латисимус поза. Благодарам. Трицепс поза страна по избор. Благодарам. Со лице према судијите. Стомак и бутина. Благодарам. И за крај брутална поза. Благодарам. Повлечете се позицијано.